МЖ Транспорт потврдува дека има неплатени долгови од 40 милиони евра, а државната Егран пак соопшти дека нема скриени, ниту за останати долгови кон стопанството. Откако министерот Тевдовски објави дека државните институции, фондовите и јавните предпријатија пријавиле долг од 363 милиони евра, Електрани на Македонија преку соопштение посочуваат. Акционерското друштво во државна собственост ги испрати бараните податоци до Министерството за финансии со пресек заклучно со 31 мај и би сакале да појасниме дека станува збор за тековни обврски чии рокови за плаќање на тој датум се уште не биле доспеани, односно не е пробиена валутата за плаќање. Реагираше и Институтот за трансфузиона медицина. Со посочените податоци се доби погрешна слика за работата, зашто тие имаат побарување од 7,8 милиони евра. Со објавување на долгот од 363 милиони евра, Министерството за финансии направи потек првпат да се објават податоци за скриени обврски и во оваа фаза целта е да се информира јавноста, велат од финансии. Ова не се изворни податоци на Министерството за финансии, тие беа добиени во агрегирана форма, затоа е најдобро за сите детали да се обратите до секоја поединечна институција. Во објавените податоци за долговите засега влегуваат сите што биле пријавени од страна на институциите, и доспеани и недоспеани. Директорот на МЖ Транспорт Коруновски, кој потврди дека фирмата е во долгови, вели дека немаат пари за плаќање на обврските направени уште од времето на Југославија. Кон македонското стопанство долгот е 5 милиони евра, најмногу за неплатена струја, а не се плаќале ниту кредитите за возовите што претходната влада ги купи. 1 милиарда и 119 денари е долг кон странски железнички управи и тука во тој купен долг се исто вметнати и доспеаните рати и камати по однос на кредитот на Европска банка за обнова и развој за набавка на новите возови вкупно околу 546 милиони денари. Според податоците, Владината служба за општи и заеднички работи должи 1,6 милиони евра. Министерството за здравство има неплатени сметки од 9,5 милиони евра. Дополнително, долг од 52 милиони евра има здравствените установи. Министерството за образование пак по различни основи должи 8 милиони евра. На должничката листа ги нема МАНУ, Агенцијата за вработување, Дирекцијата за заштита на личните податоци, Дирекцијата за нафтени резерви, Обштините Валандово, Дебарца, Ѓорче Петров.